Околу 20 тони облека годишно собира Црвениот крст на Македонија преку пунктовите за облека поставени на неколку локации во Скопје, со што помага на повеќе од 2000 лица во ризик. Со цел овозможување на што поголема достапност на облеката до лицата кои се во социјален ризик, денеска Црвениот крст отвори продавница за донирана облека, која ќе се продава по ниски цени, а ќе биде наменета за граѓаните кои не бараат помош, но нивните месечни примања не им дозволуваат да купат скапа облека. Од Црвениот крст велат дека станува збор за една среќна приказна, именувана Копче. Во продавницата ќе работат лица кои се исто така во социјален ризик, а средствата собрани од продажбата на облеката ќе бидат наменети за одржување на истата, како и на целокупниот проект Копче. Идејата е дека овие символични цени и оној приход кој што ќе го генерираат, ќе бидат исклучиво користени за одржливост на самиот проект, а тоа е во рамки на проектот да се поддржи мини работилница која ќе функционира сѐ со цел подарената облека која што ќе биде оштетена, да биде поправена, исто така подоцна истата да биде добро исчистена, испеглана, добро сортирана и навистина во оваа поинаква продавница да најде убаво место, каде што на некој начин ќе го заштитиме комплетно интегритетот на луѓето кои што сакаат да бидат дел од овој проект. Покрај социјалната и хуманата димензија, проектот Копче е значаен исто така бидејќи овозможува и еколошки здрава средина. Како што објаснува Сузана Тунева Пауновска од Црвениот крст, неупотребливата облека ќе се рециклира за реупотреба. Целокупната облека која што ќе се донира во Црвениот крст и која што ќе биде на некој начин неупотреблива, ќе се рециклира. Значи, од незе ќе се изработуваат дополнителни производи, кои што секако ќе бидат во вид на простирки, черги, прекривки во стилот на пачворк стил. И сето тоа повторно ќе се донира во институциите каде што имаме сместено лица со посебни потреби, деца сираци, институции кои што на некој начин сакаат да ја разубават средината во која што престојуваат лица во ризик или болни, стари, изнемоштени лица. И наспроти големиот број на хумани граѓани кои донираат облека која им е непотребна, но е сепак употреблива, постојат и такви кои за жал ги уништуваат пунктовите за собирање облека. Црвениот крст апелира да не се уништува тоа што некому му носи радост. Во моментот кога некое парче облека веќе нема да биде за нас употребливо, а сепак ќе има корисна вредност, да го донираат во тој момент, а не да се чека да тоа комплетно биде неупотребливо. Исто така апел до сите кои што на некој начин се делот од овој проект и донираат облека во Црвениот крст, малку повеќе да се грижиме за контејнерите кои што се поставени ширум градот Скопје, значи да делуваме на свеста на таа група граѓани кои што честопати ги демолираат овие контејнери. Значи, едноставно сме отворени за соработка, сѐ со цел сѐ она што го правиме како дополнителна вредност на нашиот град, сите да го почитуваме и да се грижиме за тоа.